Poštovani gledalci, dobar den, dobrodošli u Štednu politiku. Ovo je vtora emisija sa gospodinom Tristo Gušterov, kako što najavili u prethodnoj emisiji. Sakav da iskoristim njegovu tu prisustvo u Makedoniji za da napravimo štedan čas razgovor. Verujem da je mnogo interesan za vas. Imam mnogo rabote što ostana nekažani. Nemaše prostor u ta prva emisija, tako da imamo u štedan čas mnogo interesan razgovor. Gospodine Gušterov, сте биле на запад, сте живе и ден денеска мислам дека парцијално и живеете во Флорида, ако не се лажам. Да, дел од времето го поминувам надвор од Македонија, поради обврски во работава. Колку години веќе сте во Флорида? Па од 1991 година фактички, после првата моја посета на еден сајм за широка потрошувачка во Мајами со моите партнери од Швајцарија. Во таа посета посетивме неколку убави места и на некој начин ми остави силен впечаток дека место каде што сега одам почесто во текот на годината е прекрасно и е добро за животот, поготово во стари денови, односно во пензионерски денови, да поминуваш таму кога овде е доста загадено и градоначелникот Коце Трајановски прави напор да ни објасни дека тоа не е закадување и дека некои честички се зборува и така натаму. Не мотат лево-десно и да се избега од тој смок, јас поминувам одредено време таму во текот на зимскиот период. И после, согласно потребите, средба со деловни партнери, поминувам и уште едно, два, три месеца да, во Соединетите Американски држави, во повеќе места, но во главном во Флорида. Па е малко да налезе во приватността ваша, ќе биде исто така доста интересно. Живеете со вашата фамилија во Флорида? Не, мојата фамилија до август месец оваа година беше тука, децата се образуваат тука, се префрлени во Флорида на понатамошно образување. Најмалиот син е на некој начин спортски ориентиран, сака да биде професионален тенисер и на некој начин морав да му обезбедам подобри услови за развој во тенискиот спор, а најдобро место за тоа е Флорида, каде што 365 дена во годината можете да играте на отворено и во благопријатни услови. А ќеркава друга, најголемата, она студира во Торонто, во Джордж Браун Юниверзити, каде што се специализира во хотелски менеджмент, туризам и лејжер, односно организација на разни конгреси, што ја знам. Што е, кој е вашето мислење? 20 години сте во Америка. Како би ја објаснили Америка во неколку реченици за некој што никогаш не бил таму? Па Америка, Соединетите Американски држави се најпросперитетната држава на планетава Земја и покрај сите тешкоти што ги еве има денеска во тие турбулентни времења, мислам дека Америка и Америчката економија побрзо ќе заздрави од сите, може би прва почна да ги осеќа тие тешки турбулентни времења, но мислам дека најбрзо и ќе заздрави. И останува она старото што го луѓе во кој што се од бизнисот, од реалниот живот, кога велат дека кога Америка кашла, Европа грип ја фатја. А кога Америка ќе ја фати грип, во кома, Европа е во кома или веќе почнува да метастазира канцерното заболување. Да. Така да тоа е Америка и како таква треба да се прифати. Луѓево се пријатни, не чувствуват национални бариери. За секого представува предизвик, ако сака да почне бизнис, да почне бизнис таму. За секого представува бизнис во колку сака да работи, да добие работно место, што не е случајот на денешен ден во нашата држава. Затоа и младите, на некој начин, во борбата да дојдат до парче леп, го прават оној екзодус во емиграцијата, од нашата држава да одат во Канада,
koja što je isto taka jedna od najvisoko i najdobro, najvisoko razvijenite zemlje i najdobro sredena država, Sjedinjene Američke Države, Австралија, Нов Зеланд, европските држави, жвените членки на Европска унија. Тоа ќе биде се додека ние не обезбедиме благопријатни услови да нашите млади генерации остануваат тука и со својот труд и со својата инвентивност дадат, односно произведат такви услови кои што ќе бидат гаранција за понатамошниот просперитет на Република Македонија. Македонија финансиски преживува сите овие 20 години со оние дознаки, односно пари што ги праќаат нашите гастарбајтери на своите роднини тука. Веќе таа сума достигна до над милиарда долари годишно. Околу милиарда и 400 милиони долари се. Преку милиарда долари. Ја мислам дека 1,4 милиарди долари се девизните дознаки од нашите вработени во странство, кои што се и главната основа на нашите девизни резерви во државата. Во колку еден ден се случат такви катаклизмични потреси да наши вработени во странство не ги реализират своите девизни дознаки на адреси на своите роднини, пријатели, семејни другари, мислам Македонија ќе се најде во уште потешка положба. Затоа, апсолутно. Затоа ние треба посебно признание и секогаш да не ни излегува од уста благодарноста на нашите луѓе кои што ги реализираат тие девизни дознаки во корист на Република Нашите гастарбајтери во Америка во просек тежат по половина милион долари. Ако го земеме вредноста на нивната куќа, нивните заштеди, нивните автомобили, те се вредни луѓе, работат мако трпно, имаат заштедено пари. Како Македонија да ги привлече тие луѓе да инвестираат тука? Па видите што, пак треба се враќаме на тоа што го зборевме во претходната емисија. Политичките елити треба да створат благопријатни услови за доаѓање на капиталот, макар тоа да биде и од нашите сонародници во странство, не само од големите глобални компании. А тоа е пак да имаш независно судство, да не луѓе во заглавуват. Замислите, обичен наш македонец вложил 500 илјади долари или милион долари, почнал некој мал бизнес и се судрува во нашите судски лавиринти, не може да го реши случајот. И на крај човекот доаѓа до тотално разочарување, продава пошто зашто.